Владата одвои 5 милиони евра со кои ќе ги субвенционира авиолетовите во следните 3 години. Ова значи развивање и подобрување на воздушниот сообраќај во Македонија, но и нови дестинации и евтини билети за граѓаните. Средствата ќе се обезбедат од буџетот на Република Македонија етапно во наредните 3 години, односно секоја година по нешто повеќе од 104 милиони денари. Се наведува во програмата. Министерот за транспорт и врски Благој Бочварски посочи дека за субвенции ќе може да аплицираат сите оператори. Ќе може да се вклучат што е можно повеќе оператори, да не се врзуваме за еден. Исто така го ограничуваме интензитетот на субвенционирање, како што налага и бара Европската комисија, се со цел да овозможиме што повеќе дестинации за граѓаните и да го развиеме авиосообраќајот. Предност ќе имаат авиокомпаниите што ќе понудат поголеми воздухоплови, директни линии до поголемите аеродроми и повеќе летови неделно. Во договорот ќе стои дека операторот ќе треба да ги опслужува линиите и по истекот на договорениот рок, за период колку што добивал државна поддршка. Објасни Бочварски. Средства за субвенционираните летови се одвојуваат од 2019 година, кога беа издвоени над 66 милиони денари, во 2020-та 21 милион денари и во 2021 околу 10 милиони денари. За годинава средствата не се исплатени.